Вчерашното подпишување на договорот за изградба на експресниот пат Кочани-Штип, кој ќе представува сосема нова современа делница, силно ги израдува граѓаните и градоначалниците од крајниот источен дел на државата. Стопанствениците со нетрпение ја очекуваат реализацијата на овој исклучително значаен проект, кој во основа ќе ја промени, односно подобри комуникацијата со централниот дел на државата. Градоначалниците пак очекуваат силен импулс врз вкупните развојни сегменти во нивните општини, при што се уверени дека новите патишта ќе донесат и повеќе инвеститори. Општината Тишино Облешово со овој пат ќе има големо значење со тоа што и повеќе развој на технолошко-индустријските зони. Се надевам дека повеќе фирми ќе имаат интерес кон нашата општина, да изградат се нови фабрики, нови работни места, со тоа што ќе имаме еден голем бенефит и самата општина и самите граѓани. На некој начин од самата заштита што ќе имаме, овој пат знаеме дека имаше доста сообраќајни несреќи, доста земјоделска механизација по самиот пат. Со овој пат ќе биде растаретена и самиот магистрален пат А3 и се надевам дека понатаму ќе имаме вакви дела што ќе продолжуваат и од Кочани кон Делчево. Ово е голем плюс за самите граѓани. Како што гледате и самите, веќе екот на жетвата, земјоделската механизација е постојано на самите патишта и тоа на регионалниот пат. Веќе имавме неколку сообраќајни несреќи. Со овој пат мислам дека ова ќе се спречи и ќе биде еден голем бенефит и за самите граѓани и за самата заштита на граѓаните на патиштата. Со ова ќе имаме еден голем придонес со тоа што ќе имаме и интерес од повеќе фирми што ќе доваѓаат на овој терен, со тоа што брзината до стигнувањето до метрополата Скопје и се надевам дека и кон бугарската страна што ќе имаме, овде ќе имаме голем интерес за фирми. Се надевам тоа ќе биде и за нови работни места, кои што е болна точка на самите граѓани во Источна Македонија. Како што знаете, самите владата на Република Македонија се грижи за граѓаните, а посебно за Источна Македонија. Договорот вчера во Лондон го подпиша директорот на Европската банка за обнова и развој и министерот Зоран Ставревски, а неговата вкупна вредност изнесува 53 милиони евра. Делницата помеѓу Кочани и Штип ќе биде долга 28 километри, со широчина на патот од 11 метри и дозволена брзина на движење до 120 километри на час. Изградбата ќе започне во првиот квартал на 2016 година. Стручњаците од стопанските и економските сектори допрева ќе прават детални анализи за ефектите кои ќе ги донесе изградбата на новата делница.